А оваа вечер започнува второто издание на меѓународниот фестивал за современа музика 2024 во организација на Музичката академија и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Денес 27 мај во 17 часот е свеченото отворање, каде настапува реномираниот кларинетист од Чешка Карл Дохнан со нашата позната пианистка Наташа Трабоевич. Ова е свечено отворање на фестивалот и прва фестивалска вечер. Утре вечер настапува познатата српска флейтистка Анджела Братич. Таа е од младата генерација на млади флейтисти, многу познати во регионот и во светот. Така да ќе настапува исто така со пианистката Наташа Трабоевич. Третата вечер ни гостува турската пианистка Ширин Акбулугдемирчи, која настапува со нашата позната пианистка Милица Шкарич. Тие ќе изведат концерт четворорачно, односно дуа пијано. И четвртата фестивалска вечер се застапени најдобрите студенти од Музичката академија и со тоа го затвараме во годинешното издание на фестивалот за современа музика на Музичката академија. Па и првичната идеја беше да направиме еден концертен подиум, квалитетен, каде што ќе можеме да донесеме светски имиња, кои што ќе можат да учествуваат на фестивалот и да бидат мотивација плюс за самите студенти, а исто така и да се запознаат со тие светски имиња, да учат од нив, бидејќи самите тие кога доаѓаат кај нас на самиот фестивал одржуваат мастер класи за поделни се разбира инструменти за самите студенти, така да и секако добиваат еден квалитетен концертен подиум и културна понуда на самата Музичка академија и се разбира на самиот град Штип. Во склопот на фестивалот за современа музика ќе се изведуваат секако претежно класични дела, но ќе има еден правец кој што ние сме во тенденција постојано да ги следиме светските музички трендови и така да ова ни беше еден поттик и мотивација да го создадеме овој фестивал, каде што ќе можат и делата напишани и компонирани за инструменталисти во помладата генерација на композитори да бидат изведувани, кои ја опфаќат секако современата музика.